Без никаква намера да ширам дефетизам, но актуелната состојба со регбитола е повеќе од загрижувачка, како за граѓаните, така и за Република Македонија како држава. Недомајкинското работење и отсутството на издржана стратегија за тоа како ќе се справуваме со енергетската криза, која веќе е реалност, си го зема својот данок, вели дипломираниот електроинженер и поранешен директор на регбитола Спиро Мавровски. Според него, уверувањето од менеджментот на комбинатот, како и од и од владата во заминување, дека со расположливите количини на јаглен од само 40.000 тони, состојбата ќе се држи под контрола, се приказни за мали деца. Пилицата и се она што треба во однос на огревот, дали се дрво, дали е јаглен, значи треба да биде обезбедено негде до летниот период. И во рек се правеше истата работа, значи на почетокот на грејната сезона, негде да речем октомври, средината на октомври, на депонија имало 600 до 700 илјади тони јаглен, а сега има 40 илјади. Сега за граѓаните, мислам, е некако звучат тие бројки многу големи, 40 илјади звучи многу големо, но тоа е минимално нешто што може да го има. Срамно е за мене да почнете грејната сезона со 40 илјади. За Мавровски, невозможна мисија е и најавуваниот увоз на јаглен. Значи, вие да носите 300-400 километри, да возите, да дрожите нафта и цел, тој повторно камионот да се враќа назад, да се торва и да се растовари во рек Битола, значи, или нешто тука не е во ред, или некој изиграва лудило. Ние ресурси за едно нормално работење, за една Македонија, сигурно дека имаме. И тоа за да можат нормално да работат барем два блока. Но се направи голем застој, особено во оваа предизборна година. Во моментов ние имаме проблем што не работиме на ископ на еловината, вели Мавровски и додава дека за вчерашниот пожар во најновиот блок 3 дополнително ја усложнувал работата, бидејќи за негово реактивирање, според него, ќе бидат потребни најмалку 6 месеци. Мавровски тврди дека и сега рек Битола реално работи само со половина блок. Предвидува тешка зима и за граѓаните, а особено за стопанството, за кое вели дека ќе доживее уште поголема криза, затоа што цената на електричната енергија и понатаму ќе оди нагоре. Тој излезот го гледа во користењето на мазутот како енергенс. Ова со јагленот мислам дека е илузорно, евентуално да се проба со активирање на ТЕЦ Неготино, со тие 200 мегавати, со мазут, секако нашите блокови станаја мазутари, но и тоа, пошто тие блокови немаат работено повеќе време, и за тоа ќе ни треба, да кажем, една сигурност и безбедност пред да се пуштат во работа и време да се почне на тоа реализација. Инаку, како што веќе е познато, по завчерашниот пожар на блокот 3, рек Битола во моментов работи само со блокот 1, а додека блокот 2 се очекува да биде ставен во функција во текот на наредната недела.